Кон средината на идниот месец, Секторот за внатрешни работи Тетово ќе започне со практична имплементација на планираните подготовки за престојната летна туристичка сезона. Изготвен е посебен план со сообраќајни и други мерки кои ќе се реализираат во текот на јуни, јули и август преку засилено присуство на полициските службеници на патиштата и улиците во Тетово и Тетовско. Надвор од населените места ќе се контролира брзината со која се движат возилата и престигнувањето, а во градот посебно внимание ќе му биде посветено на паркирањето. Во летниот период се очекува доаѓање на голем број времено вработени лица во странство, а со тоа и значително поголема сообраќајна фреквенција. Полициски службеници на СВР Тетово без исклучок ќе ги санкционираат непрописно паркираните и оние кои ќе седнат зад волан под дејство на алкохол, без разлика дали станува збор за свадбени или други семејни свечености. Во таа насока се апелира до возачите да бидат крајно внимателни и целосно да ги почитуваат соодветните правила и прописи, да не возат пребрзо по градските улици. Во спротивно ќе се соочат со пријави и одземање на документите сѐ додека не ги платат предвидените глоби. Секторот за внатрешни работи Тетово во наредниот период нагласено внимание ќе им посвети на случаите на нарушување на јавниот ред и мир, пукање од огнено оружје, како и самоволно приредување огномети. Службите на СВР Тетово во текот на летото ќе ја зголемат мобилноста и нема да се воздржат од преземање репресивни мерки против сите оние кои ќе го прекршат законот.